денешниот ден е посебен, бидејќи вашата здрава навика Фактор Здравје е овде повторно во живот да ви понуди нова тема, нови совети и нов гостин на споменатата тема која што во продолжение ќе ви ја представам. Ве поздравувам и ви посакувам срдечно добре дојде од моје лично име Илија Николовски и од тимот кој што ова попладне ќе работи за вас и само за вас во новото продолжение на Фактор Здравје. А зборувајќи за денешната тема, она што го имаме подготвено за вас е насловено родилни трауми кај новороденчињата, тема која што денес ке означува продлабочување и проширување на соработката со приватната здравствена установа Специјална болница за гинекологија кушерство и ИВФ Центар за асистирана хумана репродукција Плодност од Битола. Од тимот на Плодност од Битола денес ке имаме уште една референтна гостинка која што ќе ви ја представам по советите кои што ова попладне се однесуваат токму на педијатријата, поточно на потребата од доењето. Имено мајчиното млеко го обезбедува потребното ниво хранливи продукти за бебето, при што се обезбедува здрав и правилен развој. Со доењето се пренесуваат антитела и други заштитни фактори што ги има во млекото и тие му помагаат на бебето да биде поздраво и поотпорно на вообичаените инфекции. Доколку двајцата родители страдаат од алергии, мајчиното млеко ќе му помогне на бебето полесно да се бори против нив. Мајчиното млеко е лесно сварливо, лесно се апсорбира и многу е помал ризикот за појава на стомачни проблеми, пролив и запек. Покрај тоа што е бесплатно, доењето помага матката да се врати во нормална големина, како и да се нормализира телесната тежина. Иако доењето е природен процес, тоа секогаш не е лесно. Тоа е ново искуство и за мајката и за бебето, и затоа потребно е малку упорност и различни техники за да се дојде до вообичаената рутина. Важно е мајката секогаш да биде опуштена кога дои, за да може млекото нормално да тече до бебето и тоа нормално да се храни. Со постапка на вонтелесно оплодување или инвитро фертилизација инсистирам и двајцата партнери да бидат здрави и ментално силни. За да се зачне здраво дете, и двата родители мора да имаат силен имун систем. Затоа го препорачувам Г132 црвено пакување, најдобриот антиоксиданс кој е одличен имуностимулатор и имуномодулатор. Мислете на иднината и вашите поколенија и користете формулата на здравјето Г132. Кога станува збор за приватната здравствена установа, болницата Плодност од Битола, подсетување дека тимот од оваа болница секојдневно ви стои на располагање на 047-208-880, а покрај овој телефонски број можете да закажете термин да се советувате или ако ви е нешто нејасно да се разјасните или да ви биде појасно, можете и да ги контактирате на www.plodnost.com.mk. Ја споменувам оваа здравствена установа бидејќи токму од тимот на Плодност доаѓа и денешната гостинка со која што ќе зборуваме на споменатата тема, родилни трауми кај новороденчето, а со особено задоволство ви ја представувам доктор Олгица Николовска, специјалист педијатар. Добар ден и благодарам што од Битола специјално сте денеска овде во Фактор Здравје. Добар ден, фала вас на поканата, ги поздравувам вашите гледачи и нашите пациенти се разбира и се надевам дека и ова емисија ќе биде интересна за сите нив. Бреко дека повторно уште еднаш морам да нагласам имате благородна функција или професија, бидејќи вие сте првата која што го слушате покрај мајката и гинекологот акушер плачот на новороденчето или на бебето, но денеска ќе зборуваме за она што не толку е вообичаено за да превенираме и да укажеме токму на родилните трауми кај новороденчето. Па како од ваш аспект како педијатар се дефинираат овие трауми? Па со оглед на тоа дека ова представува една тема која што е не експлоатирана баш на нашите медиуми, ја одбрав за да укажам на тоа дека во текот на раѓањето може да се случат родилни трауми, тоа значи повреда на новороденото во самиот акт на раѓање кога новороденото ги поминува самите родилни патишта на мајката. Колку е често оваа појава, дали е честа? Да, само што сакав тоа да го кажам, значи со оглед на развојот на медицината, на современите методи, на се поголемото искуство на гинеколозите акушери кои од почетокот на бременоста па се до актот на раѓање ја водат бремената жена, а родилните трауми кај новородените се се помалку на светско ниво, можам да кажам дека се 7 промили,
Односно, на 1000 новородени, 7 новороденчиња имаат една или повеќе родилни трауми, кои може да се забележат и да се диагностицираат после самиот акт на раѓање. Пред да ги споменеме кои се најчестите трауми и како настануваат, што ги провоцира, има ли точно утврдена причина или етиолошки фактор за појава на овие трауми? Етиолошки фактори може да бидат од страна на мајката, од страна на бебето и, како што споменав, од страна на гинекологот акушер кој што го води раѓањето. Од страна на мајката можеме да споменеме со еден збор кефалопелвична диспропорција, што значи дека анатомската конфигурација на мајката, нејзината градба може да биде еден од факторите, затоа што оние мајки кои имаат потесна карлица, а бебето е сигурно со поголема глава, велиме дека има диспропорција и тука ќе имаме отежнато раѓање, па според тоа можност за појава на некаква родилна травма. Исто така можеме да имаме од страна на мајката и други типови на фактори на предизвикување на родилна травма, тоа е неправилност во трудовите, односно болките на мајката при самиот акт на раѓање. Додека од страна, фактори од страна на бебето, најчесто се случуваат родилни трауми кога имаме поголеми бебиња, хипертрофни или големи бебиња, обично над 4 килограми тежина. Кога имаме порано родени бебиња или прематурни бебиња, кои што се секако многу осетливи и заради тоа има можност кај овие бебиња за некаква родилна травма. И на крај, оние кои што не се поставени во главична презентација, него во останатите, а најмногу кога се во карлична презентација, има услови при неговото раѓање, значи при породувањето да настане некоја од родилните трауми кај новороденото. Ова што го зборувате наведува на заклучок, барем јас така мислам, дека овие родилни трауми се јавуваат при спонтано или природно породување. Па да, во главно, поголемиот процент се јавуваат кај природното породување, меѓутоа може да се случи и при царски рез, се разбира од тоа колку е вичен овај гинекологот акушер и како е поставено бебето во матката на мајката. И кога зборуваме за овие родилни трауми, кои се најчести или, иако рековте, 7 промили се јавуваат на светско ниво, сепак, што од искуството и литературата, а и вашето практично, делат со знанијата, кои се најчести родилни трауми кај новороденчето? Значи, родилните трауми можам да ги поделам во две групи. Едните се потешки, тоа значи дека имаат понатамошни последици, тоа се родилните трауми на мозокот, а другите се полесни, кои што се без понатамошни последици за новороденото, и јас мислам дека треба прво да ги разгледаме овие кои што се побенигни и кои што сигурно повеќе ќе ги интересираат нашите пациенти и нашите гледачи. Една од најбезазлените, така да речам, физиолошки трауми кај новороденото, тоа представува така наречениот родилен надув или капут сукцеданеум. Значи, тоа представува еден вид на родилна травма која настанува заради притисокот на главата на бебето кога минува низ родилните патишта и се ствара еден оток, односно тестес едем, на поврвнината на главата, која се пипне, се чувствува дека има некоја мекост, меѓутоа нема ограничување. Значи, може да биде низ целата глава. Тоа представува една појава која што за 2-3 дена се повлекува и, значи, не остава никакви траги ниту врз бебето, па ниту ја вознемирува мајката. Затоа велиме дека тоа е некоја физиолошка состојба при самото раѓање. Една друга состојба, која што сигурно е позагрежувачка кај мајката, тоа е настанувањето на кефалхематомот. Кефалхематомот представува родилен надув, кој што се јавува исто така заради притисокот на главата, кога врви низ родилните патишта, посебно притисокот на коските на карлицата на мајката, и настанува крварење меѓу периостот и соодветната коска на главата. Тоа значи дека обично се јавува еден оток кој што, која ќе го пипнеме, флуктуира, е понсо крв, што значи. Обично е ограничен со сутурите на самата коска на која е настанал отокот и најчесто се јавува на париеталните коски на главата, многу поретко на оксипиталните или на темпоралните. Првите 2-3 дена после раѓањето можно е овај оток на главата да се зголемува,
и треба да ја укажиме на мајката дека тоа не е ништо загрижувачко, е нормална појава, се разбира, ние пратиме колкаво е зголемувањето на самиот оток и оставаме, значи, промената спонтано да се повлечи како и кај предходната повреда на главата. Меѓутоа, ова не се повлекува за 2-3 дена, него напротив, трае неколку недели до неколку месеци, значи некаде до 12-тина недели, и битно е да не се искомплицира, не дај Боже, со некој инфект, па да треба хирушки да се интервенира, или ако продолжи во тек на тие неколку недели крварењето и зголемувањето на отокот, тогаш исто така бараме хирушка интервенција. Дали во тој период, само кратко ќе ве прекинам, се врши изголемен надзор на тоа новороденче? Дали почесто треба да доаѓа на контроли кај вас педиатрите? Секако. Како, значи, да се заштити тие инфекти, така, како што рековте? Точно. Тие деца што имаат веќе кефалхематом, уште во првите денови пораѓањето, пошто престојуваат кај нас 3 до 5 дена во болницата, ние веќе знаеме во која насока оди кефалхематомот, дали почнува да се ресорбира, дали останува ист или се зголемува. Па со оглед на тоа ги викаме на соодветни контроли за да видиме докаде ни е ситуацијата и да им укажеме на родителите да не го пипаат тој оток и да не манипулираат со него, се разбира. Во однос на оние полесните, споменавте неколку примери, ќе ги споменеме и потешките компликации или травми што се јавуваат, но дозволете ми за момент да ги поканам гледачите на 609-1924 и 609-1925, доколку сакате да поставите прашање, да споделите лично искуство, повелете, фактор здравје е отворен на емисија за вас, а денешна ваша прецегостинка е доктор Олгица Николовска од болницата Плодност од Битола, со која разговараме на споменатата тема родилни травми кај новороденчето. Повелете, сакате да продолжите во однос на другите примери и појави кои што ги имате. Па, јас има прилично травми кои што можам да ги наведам тука, меѓутоа би ги навела некои од поважните, за да не оставиме впечаток кај родителите дека се случуваат огромен број на травми, затоа што некои од нив се безазлени и спонтано поминуваат без никакви секвели понатаму. Сега би го спомнала хематомот на вратниот мускул, односно хематомот на мускул стернокляидомастоидеус. Тоа е една појава која се јавува кај оние деца кои што најчесто се во карлична презентација при нивното раѓање и привлечењето на бебето доаѓа до прекинување на некои од мускулните влакна на мускулот и настанување на хематом на тоа место. Хематомот е во големина од 2 до 3 сантиметри, се јавува на еден од вратните мускули, таму каде што се случила повредата, и при тоа имаме веднаш искривување на вратчето кај детето, значи по раѓање вториот, третиот ден гледаме дека вратчето кај бебето се искривил. Веднаш по пипање ќе видиме дека фаќаме на туморозна творба која што представува хематомот, споменатиот хематом на мускулу стернокляидомастоидеус, кој пак не дозволува детето да исправи главата, него секогаш ја држи на болната страна, искривена на таа страна, со лицето свртено према здравата страна. Што треба да се прави при ова? При ова треба да знаеме дека мајката треба да го става бебето да лежи на повредената страна и постепено да го масира мускулот за да ги истегнува мускулните влакна и по ресорпцијата на хематомот да може мускулот да се врати својата функција претходна. Тоа некаде се случува до во првите месеци, до годината, значи треба да се опорави ситуацијата со искривениот врат, меѓутоа не секаде, во зависност од тоа колкав е хематомот и повредата на мускулот, вратниот мускул, се случува да до годината, значи, имаме трајна последица која е скратување на мускулот од едната страна на вратот и добиваме така наречена ситуација на тортиколис или искривен врат, кој понатаму веќе треба да се третира на ортопед, хирург, каде треба се направи тенотомија, односно исправување на мускулот, интервенција. Да, интервенција, каде што ќе треба детето да се подврни за да не остани со последици, како што би била крива шија или тортиколис. Тоа е една исто така интересна повреда кај малите новородени, заради тоа имав потреба да ја споделам со нашите пациенти. А во некои случаи сигурно не мора ни интервенција, како што рековте. Не, во повеќето случаи не. Во повеќето случаи не треба. Самата поминува, си се ресорбира хематомот, нема скратување на мускулот и тоа и како да не било.
Меѓутоа, освен вакви трауми на главата, на мускулатурата, значи, може да настанат и трауми на самите нерви. Една од честите... Чинам дека имаме гледачна линија, може ли да го слушнеме пред да продолжиме со траумите на нервите? Добар ден, повелете? Добар ден. Добар ден, господјо. Повелете со вашето прашање? Ја пред 22 години имав исто сло на 8 месец. Добро. Добар ден. Да, само зборувате во слушалка, господјо. Мене баш ми заинтересира се програмава. Добро. Дали слушнавте пред 22? И потова, исто сум и валид. И реков ај да прашам. Две години. Дечево заваше школа, медицина, супер, ема ја уште не знам диагноза, нема код 100. И Скопје бе пицуе. И немам диагноза никаква. Ја сум и останата више и валид сум. На пензионерка, видам на 34 години. Дали слушнавте што е со девојчето или да повтори господјата? А јас мислам дека господјата за себе прашува, да, не за девојчето. За себе прашувате, господја, ве молам уште еднаш, што се случило пред 22 години, рековте? Да. Ве молам повторете уште еднаш, бидејќи имаше ехо, не ве слушнавме, да. Некоја фонија? Ја пред 22 години добив шлок. Ти ми рекоа ако отнав овде, ја... Добро. Пред 22 години, дечево се на 27 март, дечево се на... Дали ме слушате? Некој технички проблем има. Да. Дали сте се уште на линија? Јас ве охрабрувам уште еднаш да се јавите. Добро, во продолжение ве очекуваме. А доктор Николовска, ве молам, сега тука ќе застанеме со разговорот, бидејќи имаме обврска кон нашите огласувачи, вториот блок реклами и ќе продолжиме со вториот дел од емисијата Фактор здравје. Продолжува Фактор здравје со денешната тема. Она што ви го нудиме се родилни травми кај новороденчето, тема која што обработуваме повторно со приватната здравствена установа, специјална болница за гинекологија и акушерство и ИВФ центар за асистирана хумана репродукција плодност од Битола. Тимот на оваа болница ви стои на располагање. Уште еднаш ќе повторам на 047-208-880, како и на www.plodnost.com.mk. Од тимот на болницата плодност од Битола денешна ваша гостинка е доктор Олгица Николовска, специјалист педијатар. И доктор, ќе чинам дека имаме уште едно јавување да го слушнеме. Добар ден. Ало, дали сте на линија, повелете? Добро, ќе продолжиме. Само сакав да се надоврзам господјата што праша, која што доживеала родилни травми кај своето новороденче пред 22 години и која што спомена немало кој да и посочи тогаш дека нешто се случило, денеска сигурно диагностички и во однос на напредокот на медицината многу-многу напред е се отидено. Да, не може да помине родилна травма без да ја диагностицираме, значи без стварно. Да се забележи сигурно. Без да се забележи и без да се стретира доколку има потреба, што се случувало пред 22 години, не можам да знам. Меѓутоа, во нашиот тим, во нашата болница, не може да помини родилна повреда, а без да биде истретирана, диагностицирана и на време да бидат обавестени родителите за тоа. И да продолжиме за нервите, чинам тука застанавме кај травмите на нервите. Да, една од, не можам да кажам многу честа, меѓутоа експлоатирана повреда, тоа е повредата на плексус брахиалис. Повредата на плексус брахиалис може да биде заради повреда на петтиот и шестиот цервикален плексус, кога имаме така наречената Ер-Дишенова парализа или пареза, која ги зафаќа мускулатурата на рамото и на надлактицата на раката. И при оваа појава на пареза на плексус брахиалис, на ова ниво, имаме една специфична положба на раката, веднаш пораѓањето на бебето. Ке забележиме дека тоа рамо ни е малце пониско, раката како да виси, се наоѓа во супинација и пронација внатрешна, и тоа значи дека имаме инсуфициенција на тие нерви кои што се зафатени со родилната травма, па заради тоа, кога ги правиме прегледите, обичните прегледи на новороденото, посебно кога го изведуваме моровиот рефлекс, гледаме дека бебето не може да абдуцира, односно да ја
луксира према надвор раката или пак ни заостанува при изведувањето на моровиот рефлекс и таму ни е одсутен моров рефлекс на тој дел. Ова е една ситуација која што треба нормално да се дијагностицира, верифицира и правилно да се постапи со неа. Веднаш треба да се консултираме, значи, со физијатар или со физиотерапевт, кој нема да дозволи контрактури на зглобовите на раката, затоа што тие многу брзо можат да настанат, и се става раката во една имобилизирана специфична положба. Раката е ставаме во абдукција, надлактицата со подлактицата под него е околу 90 степени, се суперпонира раката, значи, онака како што треба, и на тој начин се остава да ситуацијата помини сама по себе. Ние помагаме со физикална и со начинот на која фиксираме раката, меѓутоа по 2-3 недели, најмногу до 2 месеци, значи, и оваа повреда има добар тек, што е битно. За разлика од тоа кога ни се повредени седмиот, осмиот цервикален плексус со првиот торакален, кога имаме така наречена клумпкеова парализа на раката, односно пареза, тогаш зафатена ни е мускулатурата на подлактицата и на шаката, што можам да кажам дека има полоша прогноза, подолготрајна рехабилитација е потребна и може да останат трајни секвели во однос на користењето на тој дел од раката. И јас би сакал уште еднаш да ги поканам гледачите, ги имате телефонските броеви на вашите мали екрани, слободно јавете се, уште еднаш јас и вербално ќе ги повторам, 609-1925 и 609-1924. Повелете? Па сега уште... Остана уште коските, чи нам коске на скелетниот систем или... Не, уште еден нерв ке посочам, кој што може да се случи да се најде природилна травма, тоа е пареза или парализа на нервус фациалис. Тоа е фактички лицевиот нерв. Најчесто исто така настанува кај оние деца кои што имаат потежок пораѓај, па треба да се примени форцепс или треба да се примени вакуум екстрактор, па во тие случаи може да дојде до засегнатости на овај нерв, на оваа мускулатура, на мимичната мускулатура. Веднаш ќе забележиме кога прави плачење, детето или гримаси на лицето, изостануваат гримасите на тој дел од лицето каде што е засегнат тој нерв. Имаме, значи, зафатена ни е мимичната мускулатура, спуштен аголот на тој дел од усната, на таа страна од усната, неможност за потполно затварање на окото, значи, во зависност од тоа колкава е парализата, ние треба многу да внимаваме на тоа, затоа што ако цело време ни е отворено окото, не може да се затвори сочниот капак, тогаш треба да се третира со специјални масти, да се ставаат, значи, облоги со масти и стерилни гази, за да не дојде до исушување на рожницата. Меѓутоа, треба да посочам дека и ова е состојба која поминува за неколку недели, се враќа нервот во својата функција и лицето си ја добива нормалната функција кај бебето. Значи, нема некој посебен третман кој е потребен да се прави при ова новороденечка повреда, односно родилна травма. Тука има уште некои повреди на нерви, нервус френикус и така натаму, меѓутоа да не ги замараме гледачите со ситници. Самиот рековте дека сега ќе поминиме на некои од повредите на коските. Да, и само што сакав уште еден заклучок или да потенцираме уште еднаш сите овие примери кои што ги споменавте во однос на травмите или повредите при раѓање, чинам дека најголем дел од нив сами од себе, како што рековте, поминуваат, родилките добиваат од вас препораки што треба да направат, колку често да дојдат на контрола, што не смеат, односно смеат повеќе да прават, и останаа уште коските, нели, коскено-скелетниот систем. Секако ние да обавезно, значи и така и кај здравите новородени ги бараме на контрола нашите пациенти редовно да доаѓаат, а не ако нешто сигурно. Сигурно, ако нешто е во прашање, некоја повреда или некоја друга диагноза, нивните посети кај нас се почести и секако дека се под наш надзор. А би сакала да споменам, значи, од страна на коските, една може би од најчестите повреди при раѓањето, тоа е фрактура на клавикулата, односно фрактура на клучната коска. Или скршеница, подобро да бидеме разбрани. Да, скршеница на клучната коска. Можам да кажам дека многу ретко од првиот ден можеме да ја забележиме. Ако е поголема и ако зафаќа дел од мускулното ткиво, зафаќа некој нерв, можда бебето ќе штеди раката, па ќе забележиме дека нешто се случува, но во поголем број случаи
не можеме веднаш да ја забележиме фрактурата на клучната коска, него по неколку дена забележуваме дека се појавува еден оток во пределот на клучната коска од непознато потекло, пипаме и гледаме дека има некоја туморозна формација и веднаш ни станува јасно дека на тоа место имало фрактура и сега е направен калус кој во првите моменти, во првите неколку дена хипертрофира и затоа е така како туморозна формација. Меѓутоа, покасно, за недела до две, најмногу три, се ремоделира коската, си добива својата нормална структура, така да не останува ништо тоа и нема никакви последици по бебето. И рековте дека она што е најстрашно или може би во текот на емисијата како категоризација потешка травма при раѓање се повредите или травмите на мозокот. Неколку аспекти да споменем уште за тоа. Да. Секако, едни од потешките травми, родилни травми, заради кои треба стварно многу да пазиме, потребна е голема стручност од страна на акушерот гинеколог за да не дојде до таква повреда, тоа се повредите на мозокот, кои се класифицирани како интракранијални карварења и едем на мозок. Кои се причините за настанување на овие трауми на мозокот, дел од нив споменав, кога кажав дека механички можат да бидат и зависат од мајката, од бебето и начинот на кој се изведува раѓањето. Меѓутоа и други ситуации, како например асфиксија на бебето, вродени мани на бебето, можат да предизвикаат појава на хипоксично исхемичка енцефалопатија или уште така наречен едем на мозок или интракранијални крварења. Значи, тоа се две состојби кои што, за кои не можеме да кажеме дека имаат бенигни ток. А интракраниалните крварења можам да кажам дека се застапени со некаде 9 до 30% од вкупниот број на новороденчина кои завршиле летално, значи кај 9 до 30% имало интракранијално крварење. Што не е безазлена работа и не е безазлена дијагноза. Заради тоа треба се пази да не дојди до неа. Е, сега што се однесува до интракранијалните крварења може да бидат различни. И во зависност од тоа каде ќе се случат, на кој начин, во колкав обем, таков ќе биде и исходот. Например, може да биде субдурално крварењето, може да биде субарахноидално крварењето, исто така може да биде перивентрикуларно и вентрикуларно. Значи, дел од овие, например, како што е субдуралното, претежно настанува како родилна травма заради механичка притисок врз главата на бебето, и како што кажав, кај поголеми плодови, кај диспропорција, значи меѓу карлицата на мајката и големината на главата на плодот. И тоа представува еден тип на крварење во зависност од тоа на кој дел ќе настане, дали во фалкстеребри, дали во тенториумот, таква ќе ни биде и прогнозата. Во главно прогнозата е лоша, тие дечиња смртно завршуваат третманот во интензивна нега, меѓутоа успехот е прилично мал. Додека кај субарахноидалните, таму се случува крварењето заради хипоксија, најчесто кај недоносени деца, да, недостаток на кислород кај недоносени дечиња заради нивната вулнерабилност, осетливост. Тие можат да имат и подобра прогноза во зависност од тоа дали ќе се фатат на почеток, како ќе се третира понатаму детето и прогнозата може да биде и добра. Со оглед на тоа дека сега користиме ехо дијагностика со која можеме безброј пати да го гледаме новороденото преку фонтанедалата што се случува со мозокот, ние секогаш можеме да видиме до кој степен и како ни се одвива ситуацијата во однос на крварењето или во однос на едемот на мозокот. Зависи која травма, значи кај бебето ќе биде дијагностицирана. Другите два типа на крварења интракранијални, како што споменав, перивентрикуларното и вентрикуларното крварење, можам да кажам дека не се со добра прогноза. Ако детето остане живо, тогаш може да има трајни последици и секвели, како што е церебрална парализа, значи во некоја фаза после година, две возраст, кога детето ќе треба да ги врши своите функции, ќе се диагностицира таа детска парализа, овај церебрална парализа. Може исто така да имаме потешкоти во интелектот. За останување секако, ментална ретардација, или може да имаме
болести кои што имаат понатаму ќе имаат епилептична овај основа со напади на грчеви и така натаму и така натаму, тоа веќе понатаму се деца кои треба да се водат на невролог и кои секако посебен третман бара сигурно. Да, посебен третман. И уште едно прашање во однос на родилните трауми кај новороденчињата или кај новороденчето, рековте дека една од причините се недоносените новороденчиња за да се јават овие трауми, дали тоа значи и кога имаме близначка бременост или повеќе кога има зараѓање тројки, четворки, дали и кај нив настануваат трауми може да дојде? Па да, велиме дека еден од ризико факторите се и мултипарите. Да. Мултипара значи мајка која што има повеќе бременности плодови, и повеќе плодови, да. И секако, по самото тоа, кога имаме два или три плода, има тие можност... Тие по автоматизам и порано да, се да, раѓаат, не мора да значи. Да, и во термин се раѓаат близнаци, меѓутоа, ризикофакторите се поголеми отколку кај другите дечиња за настанување на родилна травма. И ова ваше гостување сакам да го искористам да кажеме не дека ова не беше позитивно како совети, но уште посветот тон да дадеме би сакал за доењето, она што како совети го дадовме на почетокот, кажете ми кои се новите препораки во однос на доењето, до која возраст или до колку месеци препорачувате и зошто од ваш аспект го препорачувате доењето? Па јас мислам дека имавме една цела емисија во која зборував за доењето, сега можам само да повторам. Неколку поенти да кажеме, да. Да. Па доењето, да ви кажам право, тоа е основната храна на сите новородени. Или билата крв, како што ја викаат некои. А доколку мајката е во можност да го дои своето новородено, затоа што и тука има фактори заради кои може да не го дои од страна на мајката и од страна на бебето. Меѓутоа, сите мајки што можат да дојат, значи, треба да ги дојат своите деца, затоа што е доа најдобрата храна, која што ги задоволува сите нутритивни потреби на новороденото, ги задоволува во исто време сите имунолошки потреби на бебето, значи го штити од болести. Така да нашето залагање сеопшто во Македонија со овие на УНИЦЕФ проектите кои влегоја во нашето здравство, се залагаме за максимално доење онолку колку што можеме. Јас минатиот пат кажав дека во Македонија процентот на доени деца е некаде околу 23%, заостануваме нормално зад процентот во Европа, каде што некаде околу 44% ги дојат своите новородени. Меѓутоа, со се ова како работиме и колку се трудиме ние како педиатри, мислам дека тој процент секој ден се повеќе се зголемува. Просветеноста, здравствената просветеност, едукацијата редовна на мајките која се обавува на сите нивоа, мислам дека придонесува доењето да биде една од главните цели на мајките веднаш по породувањето. И уште еден аспект, уште еднаш да подсетиме во однос на породилните или родилните трауми кај новороденчето, дека доколку настанат, тие навремено се откриваат, се диагностицираат и најчесто завршуваат без некој одреден третман, како што рековте, особено ние потешките. Секако, значи и тоа е тенденцијата. Што помалку родилни трауми, тие што се навремено да се диагностицират, да се третират онака како што е потребно, за да нема никакви секвели на нашите поколенија, па затоа и мислам дека медицината оди напред, акушеријата, неонатологијата си го зазела своето место, а грижата за бремените жени и за новородените стварно има посебно место, како во сите држави, така и во нашата. Да, намерно и денеска зборувавме и укажавме дека иако се ретки, сепак значењето и обрнувањето внимание медиумско на овој начин заслужува внимание. Секако мислам дека од оваа емисија мајките понатаму ќе знаат со што се соочуваат, како треба да се однесуваат и дека секоја родилна травма не може да предизвикува негативност кај нив. То може да биде значи најнормална работа доколку што е минлива, нели? Така, доколку нивното новородено и остане здраво, право и без последици. Ви благодарам за денешното гостување. Поздрав до тимот од Плодност од Битола и среќен ви пат. Фала, ве поздравувам вас и вашите гледачи и се надевам понатамошна соработка. Да, се разбира, благодарам во нивно име, а ви благодарам и за вашето внимание со кое што денеска не следевте во Фактор здравје со доктор Олгица Николовска, специјалист педијатар од болницата Плодност од Битола. Денеска зборувавме за родилни трауми кај новороденчето. За сите јавни и приватни здравствени установи подсетување дека на 323-6601 можете да не контактирате заради остварување на наша заедничка идна соработка. Ве поздравувам и ви посакувам пријатен ден до утре.